Чили со закани при изработка или некакви притисоци во ова истражување? До сега, во ова истражување се соочивме со многу нечесни пракси од страна на институциите. Значи, можам со сигурност да тврдам за најмалку една институција, како Државниот санитарен инспекторат, здравствен инспекторат, кој што ги препраќаше нашите имейл пораки кај господинот Џан Митрев. Тој однапред знаеше што ние работиме.